Значи, ќе барам от Аллах Джелешану, иншалла овие 10 дена, да ни се смилува за нашите дела кои ги вршеме. Починати од оруџот, од приближувати се на Аллах Джелешану со намазот, кој ние денеска ќе зборуваме. Името Рахмен е научниците, исламските научници потврдуваат дека е едно од најголемите имиња на Аллах Джелешану. Од каде дошле до тој заклучок, преку куранскиот ајет кој вика Хулидур Рахмену, Абидур Рахмен, Ејаме ма теду Исмаул Хусна. Значи Аллах Джелешану во неговото име си го пресвои името Рахмен, милостив. Никој на Аллах Джелешану не му наредил да името Рахман го стави за самиот, за самиот себе си. Не само што го ставил милостив да биде, Аллах Джелешану неизвестува пегамбер, ти што кажува са Аллах Джелешану. Кале Расулуллаху саллаллаху алейхи ва саллем, лемма قد الله خلقه كتب عنده فوق عرشه إن رحمتي سبقت غلبي. Рече пегамбер салаллаху алейхи ва саллем. Уште еднаш ќе напоменам, кога се спомнува името на пегамбер, во себе да тргате салават, лесно селам. И ви поубаво и погласно. Каде Расулуллаху салаллаху алейхи ва саллем, лема када Аллаху халкуху, кетебе инде фок аршу, инна рахмети себекат гадаби. Рече пегамбер салаллаху алейхи ва саллем, кога Аллах Джелешану кога го створе космосот, значи космосот е земјата, небата, морињата, се тоа се вика космос. Напиша викат на неговата столица, а неговата столица на Аллах Джелешану е аршот. Аллах Джелешану е во аршот. Ние сите викаме Аллах Джелешану на секаде. Да, на секаде. Но неговото место ќе видим и куранскиот аят дека е аршот. Викат напиша на својата столица во аршот, милоста ја да надминува мојата лутина. Субханаллах, колку е милостив. Значи, колку е Аллах Джелешану голем, рече, милоста ја надминува мојата лутина. А ние сме грешници. Да Аллах Джелешану се налути, значи од нас нема ништо да биде. Како народ. И во еден друг ривајет, од Ебу Хурејра кој го пренесува, вика, Кале семијето Расулуллаху саллаллаху алейхи ва саллем, јакул, инна Аллаха кетебе китабен, кабле јахлук халкуху, инна рахмети себекат гадаби, фахуа мактуб, инде фок арши. Пренесува Ебу Хурејра, еден од најблиските другари на пегамбер саллаллаху алейхи ва саллем. Аллах Джелешану викат, ја напиша книгата пред да го створи космосот. Значи, Аллах Джелешану прво го створи калемот. И напиша се во неговата книга, што ќе постоет дури и од дрво на еден лист не паѓа, додека без дозвола на Аллах Джелешану. И вика, кога Аллах Джелешану вика, ќе напиша својата книга, и напиша, вика, напиша во својата книга, во неговиот арш да стои мотото, мото ќе го кажеме, и на рахмети себакат гадеби, дека милоста ја надминува мојата лутина. Субханаллах. И тоа вика е напишано на неговата столица. Видете Аллах Джелешану, значи над себе, ние со разни мота сме, разни пишуваме, разни мота, вика милоста ја надминува мојата лутина. Нас. Видите која е милост. Не само тоа, ќе ви кажам еден друг хадис од пегамбер салаллаху алейхи ва саллем кој вика, првиот збор кој го зборна со Адем алейхи салем, слушајте добро. Ма халека Адем, ва нефака фи рух, фе дехале рух фи реси, фе реси Адем, фа ата се Адем, фа калет мелаикете, ехмиду ки Раббе, фа кале алхамду лилла, фа кале Аллах, рахметек Раббе. Кога Аллах Джелешану ќе го збори Адем, му дувна во неговиот рух, рух и душа. Адем кивна, Аллах Джелешану му рекла, Мелекината рекла, Ахмиду Кирам, захвали му се на твојот Господар.
Рече Адем, елхамду лиллах, му се захвал на својот Господар. Потоа Аллах Желешану му врате, рахмете грабну, Аллах Желешану ти се смилува. Значи, првиот збор помеѓу Адем и Аллах Желешану е милост на луѓе. Имаме еден пренос на хадис на Пегамбер С.А.С. кој вика Лейсе ахатокум јетхулу дженне илла рахмет. Фекулна ја Расулуллах, хатта енте вала ене илла ма јетагаммедуни Аллаху барахмети. Рече Пегамбер С.А.С. во едно предавање. Нема вика никој да влезе во дженнец, отсим Аллах Желешану ако не му се смилува. И ние му се обративме. Пегамбере, зари ти си од нив? Речи и јас сум од нив. Ако Аллах Желешану вика не ми се смилува, ни јас нема да влезам. Ние ќе видиме многу ајети, колку се трудиле пегамберите, но ќе дојдеме во следната точка, за да Аллах Желешану се смилува. На пегамбер да му се смилува, а што останува на нас да не се смилува? Значи колку ние треба да работиме? Дури дженетот Аллах Желешану го нарече милостив. Дури дженетот. Фе еммен ледине ебиеддет уджухум, фе фи рахмети лехи, хум фиха халидун. Ави кај што се однесува, пак до лицата кои ќе побелат во милоста Аллахова, значи, оние лица кои ќе влезат во дженет ќе имаат бели лица. А тие луѓе ќе бидат само ако Аллах Джелешану се смилува. Значи, дженетот Аллах Джелешану го нарекува милостив. Аллах Джелешану на дженетот вика, ти си мојата милост. Преку куранскиот ајет кој вика, енте рахмети, ерхам бик мин еша мин ибади, во каре лин нар, иннема енте азаби, ти си мојата милост, се смилувам со тебе на кого сакам. Значи, Аллах Джелешану му вика на дженетот, ти си мојата милост. Ако сакам некого да му се смилувам, ќе му се смилувам. А му рече на огонот, ти си мојата лутина. Ако сакам некого да го казнам, ќе го казнам преку тебе. Значи, видите Аллах Джелешану, дури дженетот го нарече милостив. Пратете ме, нема нешто што е створено, што не е створено без милост. Дури сите сурења, прво што починаме да пееме, викаме Бисмиллахи рахмани рахим. Еве, прочитајте го. Бисмиллахи рахмани рахим. Во името на Аллах, милостивиот са милосен. Значи, секој почеток на Куранот е со милост. Секој ајет кој го починаме е со милост. Секое суре го починаме со милост. Првото суре и најсаканото суре кај Аллах Джелешану е сурето Фатиха. Елхамду лиллахи рабил алемин. Благодарение на Аллах, Господарот на световите. Ер-рахмани рахим, милостивиот со милосен. Малики јаумиддин, владател на денот суден. Значи се почина со милост. Првото ајет, првиот ајет почина со милост. Аллах Джелешану нема нешто, денеска ќе спомнеме за се што спомнува со милост. И се за тоа имаме ајет. Аллах Джелешану, Рамазанот го почина со милост. Рекол ни, првите 10 дена се милост. Не ден, два, 10 дена. Затоа овие 10 дена треба многу да се трудеме. Да ни се смилува Аллах Джелешану за нашите дела. И за добрите дела кои сме ги направиле во текот на годината, а и за лошите дела кои си ги знаеме секој од нас, да Аллах Джелешану прво не се смилува пред да ни ги опрости. Аллах Джелешану рекол не космосот дуни, светот го направи со милост. Аллах Джелешану влагањето во дженет го спомнува дека го направи со милост. Значи нема нешто што не е спомнато со милост. Е, кога дојдовме кај милоста, треба да дефинираме дека има две врсти на милост. Има обшта милост за сите нас и има специјална милост, кој денеска ќе зборуваме за двете. Обштата милост, Аллах
одешану општата милост. Преку куранскиот ајет вика: Кулли мен, بسم الله الرحمن الرحيم, кулли мен ма фи السماوات والارض, قل الله كتب على نفسه رحمه رحمه ليجمعكم ان يوم القيامه. Кажи, кажи о Мухамед, усобраќа на Мухамед, кажи чие она на небата и на земјата, значи се што постои на небото, на небата и на земјата од Аллах Желешану. Кажи уште еднаш, вика Аллахово, Аллах за себе пропиша милост. Значи преку куранскиот ајет дека Аллах си го пропиша милоста, ова што го кажа, и се нарече милостив. На денот суден декат, во кој нема сомнение дека Аллах Желешану ќе ви се смилува. Аллах Желешану милоста не во неколку ајети накратко ти ја кажам што си ги како си ги препишал за самата себе милост, да биде милостив. Аллах Желешану вика: "Аузу билла, бисмилла, ва раббуке лигафуру рахим." Господарот твој е простувач и посредник на милост. Значи, Господарот твој е посредник и простувач на милост. Потоа во друг курански аят бисмилла вика: "Ва раббуке ганиун зур рахме." Господарот твој е богат и вика ти посредник на милост. Еден пример јако спомнав во една худба, кога пегамберот се врати од едно ратување, кога виде една жена која од вас се сетева, кога го бараше своето дете, меѓу децата трчаше и го најде. Кога го најде, го загрна. И на пегамбер му појде очите ке таа мајка. И им рече на своите сахаби: "Дали ја гледате вика тоа мајка?" "Да." И она е испотена. Во случај на рат, како може да биде изморена, уплашена, почна да го грне своето дете. Им рече на сахабите: "Дали ја гледате она мајка?" "Да." "Ако и наредам јас, ко пегамбер, да го фрле она дете, незино, Бога, дали ќе го фрле?" Рекол сахабите: "Субханаллах, сигурно не." "Да." "Е," рече, "таа мајка, значи, нема да го фрле, види колкава милост има спрема своето дете. А Аллах Желешану, вика, е помилостив со вас од вашите мајки. Во раббуке, во раббина ерхамин хадхи ум бико." Аллах Желешану има и специјална милост. Увика, бисмилла рахман рахим, "Во рахмети васа кулли шејн, фесеф тукуха лилладина јектуне, војетуне зекјате во лилладина ум." Милоста, вика, на Аллахова ги опфаќа сите нешта. Значи Аллах Желешану сите нешта ги опфаќа. Тоа, вика, ќе го пишам само на богобојазните, оние кои се плашат од Аллах Желешану, и кои зекјат дават, и кои на ајетите наши им веруваат. Аллах Желешану милост опфаќа се. Преку куранскиот ајет рецитирам повише курански ајети, повише хадиси, и то се многу мали 10% не се од што пишува за милоста во Куранот. Бисмилла, вика, "Кул ја ибади ледине есрефу ала инфусехум, ла текнуту мин рахмети ла инна Аллахе јакфиру друби ли меша." Кажи, вика, то Мухамеде, на робовите мои, вие кои, вика, ги занемеривте души, ги запоставивте душите ваши, не губете надеж, вика, до милост Аллахова. Аллах на вистина, вика, е простуваш на сите гревови. Он секого му простува и е самилосен. Значи, види колку грешен. Самите ние се чудеме. Толку сме големи грешници и речеме: "Субханаллах, Аллах Желешану колку е милостив." Значи, самите толку пати си го викаме. Преку овој курански ајет знаеме дека милоста е опфатена за сите. Не само што е милоста опфатена за луѓето. Аллах Желешану преку куранскиот ајет, види што кажува: "Аузу билла, бисмилла. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشرون رحمة وهو ولي حميد." Он вика токму спушта дошт кога ќе изгубеме надеж и ја живи милоста своја. Он е заштитник и благодарноста нему само му припаѓа. Виде ние, толку беше сега топло, сите изгубивме надеж дека како ќе го пречекаме Рамазанот ова топлина. Субханаллах. Аллах Желешану испуште дошт кој нас не освежи. Овој курански ајет кој го најдов, нарочито го барав
за самите ние да си го допреме, значи пред еден ден пред нашиот пост, се сите се думаме како ќе го издржиме постот. Види Аллаж ни го спуште дошта, им спушта дошта на растенијата, кога знаеме дека више ќе се исуши. Туку ќе даде дошт, субханаллах, за да се ожива. Нели е милостив? Не само на народот, туку му дава милост и на растенијата. Се што е створено во негово знање и во негово име. Еден курански ајет го најдов и многу интересен беше. وإذ قال إبراهيم ربي اجعل هذا بلدا آمنا فأرزق أهله من ثمرات من آمن منهم بالله وباليوم الآخر قال فمن كفر فمتى هو кажува кога Ибрахим алейхи салем пойде во Мека. Да преведам куранско идеја и ќе ви кажам на случка. И кога Ибрахим рече, беше реч така доаѓа. Господар мој, определи да биде овој град сигурен и снабди ги жителите негови. Ние знаеме дека Мека, иншалла, до јомул кијаме никој не може да наштеди ништо. И рече Аллах, рече Пегамбер, рече Ибрахим. Аллах ќе му рече: со овој курански ајет не само на муслиманите Аллах ќе му дава мислост. Не, не, не. Аллах ќе му викаме кога викаме на сите, значи на кафирите. Види што вика Аллах ќе му. Оние кои викат веруваат во Аллах ќе му и во денот на Ахиретски, значи ние сме тие муслиманите. А оние вика кои не веруваат, тие се христијаните, неверниците. И ним вика ти им даде едно кратко уживање. И тие ќе имаат риск. Ама ова уживање на дунјалокот е привремено уживање. Ова не е вечно уживање. Тие вика ќе ми дојдат да извршат мојата казна кај мене. Ибрахим алейхи салем прима еден патник. Никој замолува Ибрахим да предлочува еден вечер кај него. Ибрахим дозволува, го нахранува, го сместува. Од кога го нахранува, му ја ослободува собата да легне, човекот се помолил на огар. А Ибрахим пегамбер, Ибрахим се налуте. Ова рече обажат по обажавателе на огар. Јас те нахранев, ја ти кажа дека сум пегамбер. А ти се обажаваш огонот, излези од мојата куќа, што побрав? Го избрка. Му дојде Џибрил. О, Ибрахим! Немаш сабар, немаш милост еден вечер да пронетјава кај тебе еден човек. Ја 60 години го издржувам тој човек. 60 години е неверник. Значи 60 години бил неверник, Аллах Джелешану се смилувал со него. И од милоста е што ке пошел ке Ибрахим. Се уплаши Ибрахим од Џебраил. Трчаше да го бара, го напушти, го најде. Рече, застани ми, дојде, објава. Те замолувам да не ме напушташ, да се вратиш, да пронетеваш кај мене цела вечер. Затоа што Аллах Джелешану ми кажа, 60 години ти си бил обожувател на огар, а ја не можам да ти истрпам тебе еден вечер. За тоа дело, и му вика човекот, значи твојот господар, така ти нареде, да, ако ти нареде твојот господар, значи тој вистина е знаен, се знае, на вистина јас го обожавам огон од 60 години, заслужила твојот господар јас да го обожавам. И станува ето првите муслимани, кој што зборот муслиман сам го кажува прво Ибрахим алейхи салем и бил следбеник на Ибрахим алейхи салем. Машал да не се смилува, машал да ти продолжиме на худба, худбата за милост е интересна и ќе продолжиме. Може